Штипските пожарникари биле ангажирани да гаснат политички пожар, тврди ВМРО-ДПМНЕ на пресконференција. Според нив, на 20 дена пред кампањата за претседателските избори, во Штип се крши изборниот законик. Имено сабајлево, вработените во територијалната противпожарна единица добиле изрична работа овие дрва позади мене да ги поделат на социјално загрозени семејства. Со оглед на тоа дека се работи за предизборен период, ја прашуваме локалната власт: дали ова е класичен предизборен поткуп и тоа на најранливите категории на граѓани? Дали со ова не се повредува изборниот законик? И дали градоначалникот знае дека доколку се утврди поткуп на гласачи, тоа е кривично дело за кое има сериозни санкции? Ги повикуваме надлежните институции да истражат дали во случајов се користат ресурси на јавните претпријатија и на јавните институции за целите на една политичка партија токму во периодот на предизборието. Ваквите обвинувања експресно ги демантираа од општината, од каде денешното товарење на дрва за огрев го образлагаат со редовна активност која нема никаква врска со политиката. Општина Штип има договор за донација со јавното претпријатие Државни патишта, со кое е корисник на дрвна маса исечена од експресниот пат Штип Радовиш, бидејќи освен за територијалната противпожарна единица и казнено-поправниот дом во Штип, Општина Штип нема потреба од дрва за огрев, донираните дрва ги подарува на социјално загрозените семејства. Ја информираме опозицијската партија дека овде нема никаква политика. Општина Штип помагала и во иднина ќе продолжи да помага на социјално загрозените семејства. Стои во реакцијата од општината.